Со оперативниот план за вработување 2019 на владата, насловен „Шанса за сите“, предвидени се 16 мерки поделени во три групи. Директорката на Агенцијата за вработување Билјана Јовановска најави дека стартуваат јавните огласи за седум програми и мерки за вработување од оперативниот план за вработување. Заинтересираните може да аплицираат за учество во програмата за самовработување, субвенционирање на плати, обука на работно место кај познат работодавач, обука за стручни квалификации според барање на работодавачите, обука за побарувани занаети, програмата практикантство и програмата за работно ангажирање и јавни работи. Овие програми и мерки ќе бидат отворени за апликација сѐ додека не се пополни предвидениот опфат на корисници и не се исцрпат финансиските средства предвидени за реализација, информираат од Агенцијата за вработување. Првата група мерки се за самовработување на младите лица, со втората се овозможува преку преквалификација и обука компаниите да вработуваат невработени лица, а со третата група мерки е насочена кон стекнување на знаење од информатичката технологија, бидејќи IT индустријата има голем потенцијал за раст. За реализација на втората група мерки, односно за преквалификација на невработените, најголем дел од средствата се на товар на владата. Лани креирани биле околу 7300 нови вработувања, од кои најголем дел, над 6000, се во рамките на приватниот сектор. Само врз база на мерките од оперативниот план вработени се 3934 граѓани. Оваа година бројката се очекува да биде поголема преку оперативниот план за вработување помогнат од владата.